svi. Večno heja saka, postaja svoja, Skopje kaže mi. Anovi. Ановите се значајни објекти на профаната ориентална архитектура, во кои наоѓале сместување и преноќување во прв ред трговците и кираџиите, за себе и за својот караван, а потоа и сите останати патници. Познато е дека Скопје во минатото бил развиен трговски и занаетчиски центар. Во него пристигнувале карвани со трговска стока и патници. Нивниот број бил доста голем, што се заклучува од податоците што се добиваат главно од вакафнамињата на одделни задужбини, како и од оние што се сретнуваат кај некои патеписци. Така, до средината на 16 век се регистрирани 13 анови и караван-сараи во Скопје. Први податоци за караван-сараите е податокот за Сулијан или така наречениот Воден ан, според водата на реката Серава која течела покрај него, бил познат уште и како Стар ан, затоа што бил прв ан во Скопје. Овој ан е граден во првата половина на 15 век. Потоа следи податокот за уште два скопски ана, Капан ан и Куршумлијан, кои биле изградени исто така во 15 век. Силуан, Капан ан, Куршумлијан, Ќурчиски ан, Нов ан, Дауд Пашан ан, Јахја Паша ан, Бајрам Паша ан, Табакли ан или Кожарски ан, Ќурчи ан, Пиринч ан, Бојали ан, Деве ан, Џамли ан, Јанчев ан, Фенери ан и 6 караван-сараи. Караван-сарај на Капаџи Баши Синан, 2 караван-сараи на Мустафа Паша, караван-сарајот на Карлизаде, караван-сарајот на Кукли Бек и караван-сарајот на Рустем Паша. Во околината на Скопје се споменуваат и следните анови. Најблиску до градот ановите во селото Маџари, 2 ана во селото Долно Ризари, 1 ан во Идризово, 2 ана во Ибрахимово или Петровец, Катланово, Сопиште, Сопишки ан или Голем ан, Драчево, Студеничани, Никуштак, Ан Бучар или Бучук ан, Радуша, Семениште, Буковик, Бојани, Блаце, Елешан, Злокуќани, Ѓојрели, Пуста Брезница, Арачиново, Мојанце, Алдинце и така натаму. Вкупно во котлината имало 20 попатни анови. Се до Првата светска војна можеле да се видат камили во карваните. Камилите представувале екзотични животни и предизвикувале големо внимание среде старата скопска чаршија. Таму е Скопје, град мој убав лише, што ми расцуте сни.